Учениците од Македонска Каменица подобро ги познаваат правилата во сообраќајот. Ова го покажа квиз надпреварот во рамки на проектот «Колку го познаваш сообраќајот», што се одржа помеѓу учениците од основните училишта од Елчево и Македонска Каменица. Во организација на секторот за внатрешни работи Штип, одсек за превенција, а подражан од ОПСЕ. Учениците од основното училиште Свети Кирил и Методи од Македонска Каменица ги освоија максималниот број на поени. Второ пласирани беа учениците од Свети Климент Охридски од Елчево, а учениците од основното училиште Ванчо Преке од Елчево се пласираа на третото место. Прашањата беа подготвени од секторот за превенција при СВР Штип. Презентацијата беше изберена од трошлена комисија. Децата покажа особено познавање на областта од сообраќајот, односно прашањата ги познава одлично. Ние сме задоволни од реализираната активност и за прво освоеното место ќе си добијат соодветна награда финансирана од ОПСЕ. Учениците задоволни од она што го научиле и што преку овој проект се запознале со сообраќајните правила, а нивните ментори задоволни од нивните постигнувања. Значи, во целиот надпровар имавме 4 круга, од кои најтешкиот круг беше четвртиот, во кој што имавме да решаваме ситуации, сообраќајни ситуации, додека другите 3 круга беа лесни, не можам да изберам еден кој што ми беше најлесен. Ние освоивме 87 бодови и не беше многу тежок надпреварот, од кој најтежок ни беше четвртиот круг, во кој имаше ситуации од крстосници и другите 3 круга беа лесни, од кои најлесни беа кога имаше сообраќајни знаци. Најмногу ги научивме дел од сообраќајните знаци, за кои не бевме многу спремни, но сепак се потрудивме да одговориме на сите прашања и сме задоволни на нашата игра, но можеше и подобро. Децата тие се едни од најзагрозените и многу е битно да бидат упатени во сообраќајот, затоа што знаеме колку учениците нели се загрозени, пешаците, пред се велосипедистите, и како една превентива за познавање на сообраќајните знаци ќе допринесе по-безбеден сообраќај. Дипломите за учество во квиз над преварот и за најдобрите ги врачи градоначалникот на Општина Македонска Каменица, доктор Дарко Митевски.